Некој може да се посомнева во постоењето на божествената програма за животот на луѓето, затоа што за неа не зборуваат научниците и политичарите. Религиите ги толкуваат Божјите замисли, но секогаш преку посредници, честопати на различен начин, тие се единствени само во тоа дека Бог постои. Во постоењето на повисока разумна интелектуална суштина која го создала земјиот живот и светот кој го гледаме, веруваат филозофите и многу научници. И во тоа е невозможно да не се верува. Всушност, разумно е поврзано меѓу себе се што постои во нашиот свет. А што ме така, тогаш високоразумната суштина можела да твори само со смисла, само нешто што е вечно, предодредувајќи радосна иднина за сите и на прво место за својот љубен, подобен на себе човек. Со други зборови, на човекот му е даден определен начин на живот на земјата, начин кој му дозволува да се спознае себе си и целиот свет, да се спознае и да продолжи да ја исполнува божествената програма, придонесувајќи ги во неа своите прекрасни творби. Бог сака од синот, човекот, взаемно творење и радост. Божествената програма несомнено постои и со оваа програма можат да се запознаат не само одделно избраните луѓе, туку секој кој тоа го сака. Божествената програма не е представена преку букви или хиероглифи на листови папирус, туку преку живи знаци создадени од самиот Бог во создадената од него природа. Разумот и интелектот на луѓето од древнорускиот период им дозволувал да ја читаат таа голема божествена книга. Повеќето од денешните луѓе се запознати со само неколку од тие милиарди букви и знаци, и ние треба одново да започнеме да ја изучуваме божествената азбука. Книгата која сега ја пишувам не е со религиозна тематика, таа не е обид за филозофирање. Оваа книга е повик кон истражување, кон запознавање на божествената програма. Не се обидувам некого да учам или да проповедам, сакам само да ги запознаам своите читатели со информации за културата на нашите прародители преку обредите утврдени од мудреците кои имаат за цел да ја зачуваат љубовта во семејствата и да ги повикаат сите да ги исправат или да ги потврдат своите заклучоци. За публикација на дадениот материјал ме потикнаа искажувањата и логичките заклучоци на осамениците во тајгата и пред се Анастасија. Публикацијата е необходна за да се искуси информацијата на степен на собствените чувства и со заеднички напори да се започне со действување, согласно со логиката на животот и со надеж дека нашето поколение ќе почне да размислува, ќе забрза изградбата на новата цивилизација за себе и за своите деца. Анастасија концептуално го изложи, веројатно, само првиот дел од програмата за развитокот на човештвото кој се состои во следново. Човечкото општество треба да ја изучи божествената програма, користејќи го дадениот од Бога материјал да ја претвори целата планета во прекрасна рајска градина, да создаде хармонично избалансирано општество за сите живи суштества. При достигнувањето на тој степен на живот, кај човекот се отвораат способности за создавање на живот на други планети и во други галаксии. Имајќи во предвид толку грандиозен концепт, Анастасија најпрво предложи да се изградат родовите населби. Ајде ние да го започнеме своето истражување со општо познати и навидом едноставни проблеми.